Јас не сум историчар на уметноста, ниту пак ликовен критичар, но како ликовен сликар ќе се обидам да ви ја пренесам како јас ги доживувам фотографиите на Сречко Гунчев. Често пати сме разговарале со Сречко Гунчев за уметничката фотографија, која за него е начин да ги изрази неговите чувства и емоции и доживувања. Моето мислење одсекогаш било, за да биде успешно едно ликовно уметничко дело, дали е тоа фотографија, сликарство, вајарство, графика, мора да биде ликовно издржано. Јас не би се согласил да било кој уметник мора да има диплома, ниту пак ако е славен и познат дека неговите дела се уметност. Уметноста не може да се објасни. Таа може да се осети и почувствува. Ве поканувам да ги разгледате овие дела, овие апстракции, секој од вас нека ужива, нека си ствара сам во себе слики од овие мои слики или фотографии, што јас сакам овие фотографии да ги доближам до сликарството, до сликањето. Значи, ве поканувам да ја разгледате.